Вечерва во Свети Николе во склоп на Светиниколското културно лето со почеток од 20 часот ќе се одржи хип-хоп фестивал. Очекуваме неколку изведувачи, македонски изведувачи, од типот на Гоце Сав, Пикси, Кацарев и неколку други изведувачи кои што се промотори на хип-хоп културата во Република Македонија. Претходно ќе има предавање за хип-хоп културата во малата сала на Домот на културата. Градоначалникот Дејан Владев со покана до сите кои сакаат да присуствуваат да дојдат во Свети Николе и да уживаат во настапите. Се надевам дека вечерва ќе бидат задоволни граѓаните на општина Свети Николе. Воедно ги поканувам и сите други граѓани на Република Македонија од околните градови и Македонија да дојдат да го посетат Свети Николе и да уживаат во забавите што ги организираме. По хип-хоп фестивалот градоначалникот најави уште еден настан, а тоа е Бела ноќ, за која најавува настап на големи имиња.